Германија се уште не ги признава возачките дозволи на македонските државјани кои живеат и работат во земјата. Иако иселениците со години бараат решение, тие и натаму се соочуваат со казни, доколку дополнително не полагале за германска дозвола. Во Германија се смета дека живеат преку 100.000 луѓе од Македонија, кои притискаат за решение, вели Александар Бузлески, кој живее и работи во најголемата европска економија. Тој неодамна покрена онлайн петиција со цел да собере 50.000 подписи како поддршка на барањето да се реши проблемот со дозволите. Ние цело време се обидуваме да дознаеме до кога би се решил овој проблем, тоа е прашањето од милион долари. Од нашите институции имаше изразување на надеж дека би се решил до крајот на 2017 или во текот на февруари или март. Еве, март веќе привршува. Следува април, 7 април е крајот на петицијата, но тоа не значи дека доколку не дај Боже не се реши проблемот, тоа не значи дека нашите активности тука ќе завршат, напротив. Пред еден месец премиерот Зоран Заев за Дојче Веле изјави дека главната пречка е од техничка причина поради лекарските уверенија, но дека наскоро се очекува унифицирање на возачките дозволи како што рече. Но денеска од Министерството за внатрешни работи не добивме одговор на прашањето каде точно е заглавен процесот и по кои точки двете странки не успеваат да се договорат. Вела дека работат за забрзување на процесот. Извршени се низа консултации меѓу стручните служби на двете ресорни министерства по дипломатски пат. Во последно време, набарање на МВР, а со цел да се забрза постапката, усогласувањата се вршат низ директни консултации со представници од амбасадата на Германија во Македонија. Постигнат е значителен напредок во усогласувањето на одредбите од заедничката декларација, што е завршна фаза на целокупната постапка. Поради непризнавањето на возачките дозволи издадени во Македонија од германските власти, многумина од иселениците се изложени на казни. Неофицијално висината на првата казна изнесува 600 евра, но доколку возачот е запрен од германската полиција повторпат, тогаш казната се качува до 1400 евра, а следи и така наречен идиот тест, како потврда за психичката стабилност на шоферот.